Благодарам, почитувана претседателке. Со предложениот амандман ние сакаме да обезбедиме средства за формирање и опремување на Центар за планинска безбедност, маркирање и спасување на територијата на цела Република Македонија. Со тоа сметаме дека ќе се унапреди безбедноста на посетителите во овие планински предели. Со тоа ќе се овозможи и навремена интервенција во случај на несреќи и ќе се подобри уреденоста и пристапноста до планинарските патеки, а секако ќе се подобри и нивната маркација, што дополнително сметаме дека итекако ќе помогне во привлекување на туристи во оној планински туризам, каде што сметаме дека Република Македонија има многу неискористен потенцијал. Оттука не се работи за многу големи средства, се надевам дека ова ќе биде само почеток на формирање на една ваква пракса и програма која што понатаму би се развивала многу, многу повеќе и би вклучувала и други волонтерски и позорникарски екипи кои што практично околу овие планински патеки и планински предели би гравитирале. Се надевам дека Министерството ќе има слух за ова и амандманот ќе биде прифатен. Благодарам.